ќе се преструктурираме во секој поглед и ќе бидеме одговорна и силна опозиција. Може која, да се очекува која брзо ќе се врати на власт. Немам намера да се повлекувам како победник на овие избори, како човек кој што е доби довербата од најголем број од граѓаните и презема одговорност за понатаму. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски вели дека предводел партијата кон нова победа и дека токму ова е причината поради која не планира да се повлече од лидерската позиција. Тој во својот одговор во собранието пред да биде изгласана новата влада, најави дека ВМРО ДПМН многу брзо ќе се врати на власт, а истото го повторува и сега. Од утре СДСМ ја презема одговорноста. Но да формира влада и повторно да седне на премиерското столче, ќе му биде потребно абсолютно мнозинство. Ниту една албанска партија не е заинтересирана да соработува со Груевски. Од движењето Беса вела дека не сакаат да соработуваат со криминалци, а Таравари од Алијансата за албанците му порача на ВМРО ДПМН да бидат конструктивна опозиција и да се реформираат. Јас не сакам да правам анализа, јас имам кажано неколку пати дека во ВМРО ДПМН не се сите лоши, има и добри луѓе во оваа партија, но тие не можат да излезат на површина. Практично ВМРО ДПМН целосно е заложник на неколку лица кои сега нема да ги споменам. Мислам дека е тешко некоја албанска партија да соработува конкретно со господинот Груевски по настаните кои се случија во последно време. Меѓутоа посакувам ВМРО ДПМН што поскоро да направи реформи внатре во партијата и да се врати така реформирана поради тоа што на албанските политички партии потребна им е конструктивна опозицијска македонска партија. Пратеникот на ВМРО ДПМН Владко Ѓорчев не сакаше да одговори на прашањето на новинарот на ТВ21 за реформите во партијата. Тој повеќе се концентрираше на проектите кои според него неговата партија ги реализирала. Не беа ли последните избори доволен показател дека во ВМРО ДПМН потребни се реформи? ВМРО ДПМН има принципиелен став, ВМРО ДПМН има политики кои што се добри, кои што се корисни, кои што се на корист и на македонците во Република Македонија, и на албанците, и на турците, и ромите, и власите, и бошњаците, и сите оние кои што живеат во Република Македонија. Значи, проектите кои што ВМРО ДПМН ги прави се добри за сите граѓани на Република Македонија. Во текот на минатата недела, неколку членови на ВМРО ДПМН побара итни партиски реформи. Воедно побарале да се направи промена на статутот на партијата и да не се дискриминираат членовите, без разлика на националната или верската припадност.